Ставката од буџетот која ја одвојува Република Македонија за наука и борбата и заложбата за истата од страна на МАНУ, конечно вродија со плод и решавање на едно од најважните прашања кои го мача човештвото уште од раниот палеолит. Од МАНУ конечно открија зошто децата на функционерите полесно добиваат државна работа. Според нив, тоа е затоа што тие се многу понапредни и поталентирани од нивните врсници, а некако што сметаше досега народот поради непотизам. Истражувањето покажа дека детето на функционерот, уште во матката на мајката, има предиспозиции за лидер, за тимска работа и 4-годишно искуство за работната позиција која ќе има во иднина. Со ова се разби уште еден мит дека во јавната администрација се вработуваат само роднини.